Поштовен гледачи, добар ден. Добре дојдовте во најновото издание на земјоделската емисија Бразди. Врнежи конечно добија земјоделците, врнежи кои што беа многу потребни за поникнување на пролетните посеви, за житариците да направат одреден раст и развој кој што е многу важен во овој период од годината. Сега имаме и затоплување, што исто така е добре дојдено, за да може да се влегува со механизацијата, да се завршат сите оние потребни работи. Треба да се внимава доста сега од испарувањето и овие топли денови, од ваквото променливо време, многу треба да се посвети внимание на заштитата, затоа имаме нашата рубрика во денешната емисија, која што е постојана со тие стручни совети околу тоа како да направите вистински избор на препарати, кои што пред се треба превентивно да делувате за да не ви се создадат проблеми кои што проблеми понатаму тешко се решаваат. Во предвеликденскиот период редовна рубрика и редовно актуелно е производството на конзумни јајца, па така и денешната емисија целосно ќе ја посветиме од неколку аспекти на живинарството. Ние го забележавме еден од најмладите производители од живинарскиот сектор, кој што е воедно и председател на групацијата во Министерството за земјоделство на подсекторската група, но е трета генерација на во своето семејство на производители на конзумни јајца и веќе ја градат најсовремената живинарска фарма во Македонија, па дури и на Балканот. Зашто станува збор, ќе погледнете во деталната репортажа, а поразговаравме и со науката за тоа како стоиме во секторот живинарство, се уште ни стои, ни е болна тема производството на пилешко месо, за кое ни се одлеваат секоја година илјадници, милиони евра на девизи за увоз на пилешко месо и во тој сектор, некако во таа точка, се уште сме слаби. Почнуваме со првата рубрика, тоа се агровестите кои што ни се редовни за почеток на емисијата. Зилките оставени по нивите или стојат натоварени во приколици, иако цената е падната и на 8 денари за килограм, откуп речи си да нема. Струмичките земјоделци секојдневно реагираат околу пласманот на зилката, која не знаат на кого да ја дадат. Особено ги загрижуваат дождовите, кои може да предизвикаат побрзо стасување на зилката и неизино пукање, што понатаму ја прави неатрактивна за откуп. По Скопје на зелените пазари младата зилка може да се најде од 25 до 30 денари за килограм. Сепак, пазарите не може да го абсорбираат целото производство кое го има во Струмичко. Христо Велков од земјоделскиот синдикат вели дека неговата зилка стои подготвена за откуп, но дека откупувачи нема ни за 8 денари по килограм. Според состојбите, неповолен факт е дека високите пролетни температури во еден дел направија нарушување на пазарот и пласманот на пролетната зилка, што резултираше со негативно движење на пазарните цени, предизвигувајќи загуби кај земјоделците. Актуелните временски услови со променлива облачност и врнежи се очекува да ја зголемат влагата во почвата која им е необходна на житните култури, овошните видови и виновата лоза. Препораките за земјоделците се да продолжат со активностите и грижата на посевите, особено околу заштитата и одводнувањето. Обезбедеността со вода е многу важен услов за нормален раст и развој кај сите култури. Исто така и есенските посеви продолжуваат со развој, зашто им е потребна висока влага. Водата е необходна и за останатите култури. Поради нивниот интензивен развој во овој период од годината посевите имаат поголема потрошувачка на вода, која сега со врнежите значително се надополни. Работените во водостопанската подружница Брегалница од Кочани забележале намерно оштетување на гумената брана кај село Градовци, што се користи за зафаќање на водата од реката Брегалница и наводнување на околните оризови ниви. Непознат сторител со остар предмет ја исекол гумената обивка во должина од околу половина метар, пошто дошло до истекување на акумулираната вода и празнење на помошниот канал од водозафатот. За вработените во водостопанство несватливо е зошто некој токму на почетокот на сезоната на сејдба на оризот во прашање доведува наводнувањето на околу 100 хектари оризови површини. Во тек се активности за санирање на оштетувањето на гумената преграда, за да се избегне прекин на сејдбената сезона во овој регион, како и за да не дојде до исушување на нивите кои веќе се посеани со ориз, но постапката е отежната поради зголемените количини на вода. Со пакет мерки вреден 13,7 милиони евра, Европската Унија и UNDP ќе работат на заштита на биодиверзитетот во Преспанското езеро, а ќе се спроведат и поголеми инфраструктурни интервенции за справување со крупниот отпад и отпадните води, како и за подобрување на регионалниот развој.
Програмата на Европската Унија, ЕУ за преспа, е дизајнирана за зголемување на заштитата на регионот заедно со промоција на одржливиот развој. Програмата ќе помогне и во справување со загадувањето на водата и почвата, како и за заштита на ендемските видови во Преспанското езеро. Проектот ќе се имплементира во наредните 3 години. Главната тема за денешната емисија, како што најавивме, е живинарството. Поразговаравме со науката за тоа како стоиме во секторот живинарство, какви се проблемите на производителите во периодот кога има зголемена побарувачка на конзумни јајца, како што е сега за Великден, а што понатаму овој проблем се провлекува од како увозот ќе направи дисбаланс на пазарот и ќе дојде до намалена потрошувачка во летниот период. Околу Великден често ни се наметнува темата живинарство и една од гранките во сточарството која што да некаде со производството на свинско се држат во овие тешки услови, ако споредиме со млечната, со млечните грла и со говедарството и со овчарството, барем живинарството во делот за конзумните јајца до некаде може да кажеме дека ни се држи на пазарот. Ваша оценка до каде сме, ќе успеат ли да обстојат, ќе успеат ли да напредуваат? Имам информации дека дел имаме увоз на преку текот на годината на конзумно јајце. Па да, јас се надевам дека жилавата нашата е, односно нивната на производителите на јајца индустрија е жилава и дека ќе обстои и дека секогаш ќе успее да го снабдува нашиот пазар, она што беше класика, ние снабдувавме и поголем пазар нели на бившите југословенски простори, но во моментот се сведе на македонските барања на пазарите и сега за сега сме добри, производителите се среќни со производството, некогаш цените нели се регулираат од страна на државата бидејќи јајцето спаѓа во тие основни прехранбени производи, ама јас се надевам дека нивната жиловост ќе обстои и дека ќе инвестираат и понатаму во секторот и дека ќе обезбедиме нашиот пазар домашен да биде снабдуван со јајца од наше производство. Секогаш има можност, бидејќи ние сме дел од меѓудржавни договори кои што предвидуваат тоа што предвидуваат, значи слободен увоз на јајца, така да конкуренцијата е секогаш добре дојдена, ако е добре намерна и е, не е насочена кон рушење на нашиот систем. Доколку е лојална? Во секој случај не може да биде лојална. Години наназад се обидувавме да се дојасниме со надлежните, дека е мал увозот на јајца всушност во Македонија, ама суштината е дека тој увоз вообичаено се случува пред празници, а најчесто пред Великден, кога побарувачката е голема и кога тие увозни контингенти на јајца си го наведат својот простор на пазарот. Од аспект на стандардите, дали се живинарските фарми на едно раскрсница каде што ќе треба посериозни инвестиции? Радува фактот што гледаме дека дел од фармите, особено млад еден наш производител, се решили на сериозна осовременување на фарми, но што е со тие постари капацитети кои што тие си функционираат, но сега по овие нови правила ги чека, ги предстои сериозни инвестиции? Е па да, како и секој сектор, мораме да следиме. Стандардите се тие што ги прифативме за среќа или за несреќа за производителите. Потребни се инвестиции секогаш во производството за да се постигнат стандардите кои што ги пропишува Европската заедница, пазарот на Европската заедница кон кој што тежнееме. И јас сум еве среќен затоа што секторот живинарство, односно јајце производството и понудата на јајце на македонскиот пазар секогаш прва или меѓу првите ги прифаќа тие стандарди, е доста регулиран сектор, значи сите забелешки од разноразните комисии утврдуваат дека ова е сектор кој што има добра прилагоденост со сите политики и стандарди на Европската Унија и дека тоа се почитува, на пазарите се појавуваат производи кои што се согласно стандардите на Европската Унија и тоа сите производители во Македонија, зборам за
јајцепроизводителите го почитуваат, освен оној дел кој што се однесува на добробитта на животните, за кој што веројатно вие спомнувате сега дека се потребни нови инвестиции. И таму сме среќни што поголемиот дел, да речеме 50% од производителите, веќе имаат инвестирано и веќе ги имаат исполнети и тие стандарди во однос на кафезното производство, так, значи новите стандарди за одлегување, така, подобрени услови. Тоа се, да речем, 4-5 фарми кои што имаат нова опрема, која што е потполно во согласност со барањата на Европската Унија. Останатите... Може би ќе помогне и пардот као останатите. Се надевам, да, долго тоа... време не беше предмет на нашата индустрија, не беше предмет на поддршки од ИПАРДОТ, но тоа се смени, не знам, веќе години наназад. Да. И имаат можност да користат различни извори на фондови, меѓу кои и ИПАРДОТ, а и самите би требало да бидат свесни дека ако сакаат да обстојат на пазарот, кој што е се построг, барањата на потрошувачите се построги, и ќе мора да се прилагодат и да инвестираат дел од својата добивка, ако ја имаат, а ја имаат во одредени периоди, да ја реинвестираат во нова опрема согласно барањата на новите стандарди. Го спомнавте Великден, периодот околу Великден е секогаш така, турбулентен, се бара доста јајце. Треба ли да бидат фармите димензионирани како за преку цела година за таква снабденост да можат да покријат, па што да прават после преку текот на годината или тој вакуум природно се надополнува со некаков увоз? Како беше тоа милион долар квешн? Прашање за милион долари, ама не знам, димензионирањето за барањето за одреден период е лоша практика. Вообичаено индустријата наша, производителите знаат да го уравнотежат барањето за великденските празници, значи пазарите, она што го бараат, да го снабдат и да го покријат. Да има доволно јајца, да не рипне цената. Така, меѓутоа, проблемот е дека ако се димензионираш за такво едно насочно, да речем, тогаш си предимензиониран за останатиот дел од годината, каде што имаш проблем со вишокот на производи кои што не можеш да ги пласираш на собствениот пазар. Се бараат чарења секогаш за некакви си уредно... Некој баланс да се... Баланс, да, секогаш е балансот основен за производството, поборувачката и производството мора да коинцидираат за да нема промени и разни нарушувања на пазарот, односно на цените, кои што потоа преку целата година влијаат на профитабилноста на производството. Добри сме, увозот не знам дали помага или одмага, често одмага, затоа што тие количини што ќе дојдат во време на великденските празници, потоа произведуваат вишоци на домашното производство, кои што се провлекуваат низ целиот период кој што следи по великденските празници. Вообичаено тоа е летото, кога сите одиме на годишни одмори и кога потрошувачката паѓа. И тоа некаде до есента предизвикува на нарушени цени, нарушено баланс помеѓу понудата и поборувачката. Се додека не се стабилизира еве ова да дојде некаков режим на уредување. А и така како што сме, мислам дека тие знаат и го димензионираат соодветно на барањата на пазарот. Како стоиме во делот на бројлерското производство? Болна тема, болна точка, цифри огромни, девизен одлив, ентузијасти и гледаме еве едно од фармите скоро ја снимавме, пробуваат и таму се модернизираат, имаат некој модел успешен кој што мислам дека би можел да се преслика, не знам, за кооперантски односи, за да барем дел некако да задоволуваме домашно производство. Па ние работиме на тоа, не знам, јас работам можеби 30-тина години во развојот. Развојот оди споро, за жал, притисокот од големите производители од надвор секогаш постои на пазарот, треба да си конкурентен. Тешко се бориме со таа конкуренција која што е силна. Пазарот наш беше и е отворен за увоз на пилешко месо. Не зборам дека квалитетот на тие увозни производи е сомнителен или не е добар, секогаш се има контролни механизми, тоа е преку различните агенции и самите увозници, агенцијата за храна и ветеринарство и увозниците внимаваат на тоа, меѓутоа сепак е конкуренцијата голема. Може ли да не биде светла точка
се почестиот интерес за поздрава храна, за свежа, посвежа, тука да е домашна, локална, може тоа да помогне? Може да биде мотив, меѓутоа организираност на системот мора да постои. Она што го спомнувате, тоа е кооперантските односи се основа на тоа производство, секаде во светот и кај нас би требало да биде така. Меѓутоа, за жал, ние тешко ги развиваме. Тие имаме зачетоци на една поголема и една помала компанија кои што имаат различен сегмент, опфаќаат различен сегмент од пазарите и се успешни сега за сега, обстојуваат на пазарот и се надеваме дека ќе растат и ќе одат во нови инвестиции и они за да бидат посериозна конкуренција на овие надворешни гиганти, еде да не речем големи производители кои што секогаш можат пофлексибилни да бидат по однос на цените и понудата на нашите пазари. Секако тоа има врска и со куповната моќ на луѓето, бидејќи тенденцијата на тоа производство, односно на домашното производство, секогаш треба да биде кон свежото пилешко месо, незамрзнато, не да ги снабдуваме потребите. Тоа има друга цена. Така е. Значи, слично како свинјарската индустрија, ние се бориме да го офатиме делот на свежото пилешко месо, односно да офатиме поголем дел од тој период, од тој сегмент на пазарот, ама тоа значи дека и куповната моќ на луѓето очекуваме да порасне и навиките на луѓето да се сменат, за да може побарувањето да се сголеми и соодветно на тоа да се јават производители кои што ќе одговорат на барањето на потрошувачите. Како е живинарската индустрија погодена од недостиг на работна сила? Ќе барат ли они спас во современување? Во сите сектори некако почна критично црвени сијалички да се палат во однос на работна сила. За среќа нашата индустрија е доста интензивна, механизирана во голема мера, ама сепак има недостаток на работна сила. Среќната околност е што условите на работа во живинарските фарми се подобри или пристојни во однос на останатите сточарски гранки и дека луѓето може да најдат таму свое место за вработување. Секако, недостаток на обучени луѓе, како и секаде, постои и таму. Меѓутоа, се надевам дека тоа нема да влијае на развојот на оваа индустрија, посебно на бројлерскиот сектор, кој што е во фаза, еве да речеме, на раст. Останативе ќе преживеат и ќе едуцираат собствен кадар и ќе успеат во тоа. Ваше мислење, созрен ли е моментот за да почнеме и еднодневни пилиња тука да произведуваме или се уште сме мал пазар и поисплатливо име да увезуваат оплодени јајца како доаѓа сега? Да, во моментот имаше, значи, недостатокот на малиот пазар е тоа. Малиот пазар не може да обезбеди целосна интегриран циклус во кој што родителски јата би нашле своје место, бидејќи па тоа си е скап исто така и бара софистицирана работна сила со многу знаење дел и базира на инкубаторски станици кои што увезуваат оплодени јајца, затоа што јато кое што би обстојувало во Македонија би било преддимензионирано за нашето јато на производство подоцна во јајце, носниот или во бројлерскиот дел. Ама пак се надеваме дека во догледно време би имало, не може да се направат некакви си модификации системски во кои што би се обезбедило и обстојување на домашно јато, тогаш би се пренебрегнале овие проблеми со здравствени контроли и така натака, и би се обезбедило постојаност на нашата индустрија, односно стабдување со еднодневни. Еден од најмладите производители на конзумни јајца е трета генерација во своето семејство на производители и веќе ја градат најсовремената живинарска фарма во Македонија и на Балканот. Ние ги посетивме во екот на работните активности и можеме да кажеме дека со сигурност ова навистина ќе биде нешто современо и наскоро очекуваме да направиме нова репортажа да видиме како ќе изгледа и самиот процес на производство. Свинарството е еден од секторите во сточарството, еден од ретките. Вие и свинарството што се држите до некаде во овие турбулентни времиња, дури можам да кажам и во ова што го гледаме денеска тука кај вас, солидно размислувате и за воеднината. Колку време сте веќе, колку време обстојувате, колкаво производство, колкави капацитети и каде се наоѓаме сега денеска?
Да, така е. Значи, ние и секторот свинјарство некако најстабилно се држиме на Воделов на земјоделијево. Моментално се наоѓаме во Илинден, поточно населено место Мршевци, каде што се прави нова живинарска фарма за производство на јајца по сите европски стандарди за одгледување на живината во подобрени кафезни системи, каде што самите несилки ќе имаат поголем простор, ќе имаат свој гнезда за несење на јајцата, пречки за стоење и сите други пропратни елементи кои што следуваат со тие подобрени услови за одгледување на несилките, односно благосостојба за истите. До сегашните објекти, колкави капацитети има, овие колку ќе бидат? Да, моментално работиме со капацитет од 25.000 јајца на ден производство, со што тука веќе го зголемуваме и го модернизираме производството, ќе произведуваме во прва фаза некаде околу 60.000 јајца на ден, со што објектите се проектирани за да задоволат капацитет до 120.000 јајца на ден, каде што се направени сите попратни објекти и прилагодена инфраструктурата. Тука само ќе влегува еднодневно пиле, а секој ден ќе излегуваат јајца за продажба. Точно така. Се е предвидено во овој објект. Предвидено е се, сами ќе си ја произведуваме храната, ќе набавиме собствени силоси за складирање, каде што ќе имаме можност за поголем откуп на житни култури од локалните земјоделци, со што го помагаме и нели локалното население, каде што ќе може да се откупуваат во периодите на жетва на пченицата и пченката. Исто така ќе имаме млин за производство на храната за несилките и за пилињата. Имаме капацитет за одгледување на еднодневни пилиња, современ пакинг центар за класирање, пакување и дистрибуција на јајца и нормално административен објект за потребите на фармата. Надвор сте од населени места, во нема да сметате, нема да пречите на никого, претпоставуваме сите еколошки стандарди што така се бараат, веќе тоа се постигнати и да сакале ви или некеле, мора веќе да се направи. Да, тоа е за среќа обавезна, односно законски подлежиме на првично пред да се почне проектот, направивме студија за животна средина, кај што ги запазивме сите можни стандарди за производство на јајца по европски и по светски критериуми. После тоа нели следува барање за добивање на интегрирана еколошка дозвола, каде што се запазуваат сите можни нели несакани дејства. Имаме растојание од населеното место во согласност со законската регулатива. Околу нас немаме нели никакви други објекти каде што е идеално место за градење на една современа фарма. Инаку се гради на малку повисока надморска височина, во чиста еколошка средина, нема никакво загадување. И ќе има бројни предности. Да, бројни предности и за нас, и за... Добро, овој систем што го наметнува Европска Унија на одгледување, како го кажувате, понапредно одгледување... Подобрен кафезен систем. Ќе значи ли нешто во производните резултати или е тоа само за благосостојба на животните? Ќе се почувствува ли нешто? Сепак се огромни инвестиции за сите. Вие сте тргнале, до сега куп пари имате фрлено. Ако не беа тие правила, може би немаше волку да инвестирате. Така, се сложувам со тоа. Да, ќе има подобри услови како за несилките, така ќе имаме и се надеваме дека ќе имаме многу подобар производ од колку сега. Бидејќи, како викаат, здрави и срекни несилки, добри јајца. Така што, меѓу другото, да, освен што ќе запазиме благосостојбата на животните, ќе имаме и многу подобар финален производ. Ти како млад човек, немаш се уште ни 30 години, еве, си доста активен во оваа работа, си председател на подсекторската група, ја водиш практично фармата, си ја гледаш ли тука иднината во оваа држава? Значи ли оваа инвестиција за тебе која што допрва ве чека работа? Да, нас допрва не чека работа, инаку да, гледам иднина тука, јас и да сакам веќе не можам да гледам иднина на страна, се зафативме за нешто така поголемо овој период, каде што точно така јас сум трета генерација на наследник, односно јас и брат ми сме трета генерација на наследници на овој семеен бизнис. Дедо ми во далечната 82-ра го има отпочнато, со некое мало производство од околу 500 несилки и 500 јајца производство на ден, па потоа заедно со мојот татко да го продолжат сето тоа, да направат современа живинарска фарма за тој период. Е веќе ние сме со на некој начин
трета генерација, каде што инвестираме во трета фарма за производство на јајца, која што во моментот на пуштање во употреба ќе биде една од најсовремените не само во Македонија и пошироко и на Балканот. И за двојте наследници ќе биде... Да, се надеваме дека ќе биде модерна и ќе биде функционална. Така е. Значи ли тоа дека имате пројдено и добро и лошо, ги знаете сите тајни на ова производство? Секако, секако. Мислам и добро и лошо и тешко и напорно и долг е процесот на за нели за се отпочне еден објект од оваков обем, ќе се работи за големо производство, масивно производство, меѓу другото ние првично ќе го задоволиме домашниот пазар за конзумно јајце. А секако ќе се регистрираме и за извоз, бидејќи ќе имаме сите потребни сертификати и стандарди за производство на конзумни јајца. Кога го начнавме темата со пазарот, секогаш околу Великден, пред Великден, доаѓа турбулентен период со продажбата на јајцата, со увозот, со цените. За овој Великден, како ќе изгледа тие состојби, што на го вестуваат сега условите? Сега за сега е стабилно, се надевам дека така и ќе остане по мој некој видување. Точно е дека за Великден генерално има дефицит на јајца со тоа што кога има нели пазарна цена каде што кога има голема поборувачка цената расте. За среќа оваа година таа ќе остане непроменета, имаме доволно количини да го снабдиме домашниот пазар. Меѓу другото сме и увозно зависни за жал се уште. Во кој период од годината? Во текот на целиот период. Секогаш има блак недостиг. Блак недостиг на јајца, но за среќа тука имаме и современи живинарски фарми кои што извезуваат јајца и тука се прави некој баланс на пазарот. Но сметам дека оваа година ќе биде доста стабилна. Еве веќе и репроматериалите одреден период се малку стабилни, платите се со тренд на покачување постојано. Да, главниот проблем станува проблем. Главниот проблем се работната сила. Еден од факторите зашто и се решивме на ваква модернизација и тоа. Се со цел да ги подобриме прво условите за вработените, каде што ќе работат во комплетно автоматизирана фарма, со целосен менеджмент преку компјутери, преку телефон, така да... Сигурно и помалку работници ќе обслужуваат, по број на грла. По број на грла, дефинитивно. Споредбено, доколку земеме со, да речеме, некоја постара фарма во времето, да речеме, на Југославија, каде што фарма за 100.000 несилки обслужувале 50-тина, можда и 60-тина луѓе. Сега доволно е не повеќе од 15 луѓе да ја за сето тоа да функционира беспрекорно. Цените на храната покажуваат дека имаме недостиг во сточарството, недостиг на крави, нема кој да ја троши и овој пат на цените дефинитивно тоа го покажува. Позитивно тоа може да се одрази во живинарството. Вие сепак трошите доста храна. За среќа, цената на репроматериалите во живинарството не играат голема улога, не играат клучна улога. Клучна улога во дефинирање на пазарните цени игра побарувачката и понудата. Меѓу другото, да, кога имаше голем пораст пред неколку години на суровините, имаше драстично зголемување на цената на јајцата, бидејќи не беше возможно да се издржи. Но за среќа еве сега е стабилно, тоа меѓу другото и пченката и пченицата, односно суровините имаат некоја берзанска цена, така да не зависи ништо од нас, ние секако сме и мали потрошувачи и производители и не ја формираме таа цена на светско ниво. Ние... Секако, да, зависни сме од светските, од големите берзи, од војните, од сите тие турбуленции што се случуваат изминати. Последен пат кога снимавме ви укажувавте како групација дека тие замрзнати цени беа погрешен метод, погрешен пристап. Еве се покажа сега време во што покажа дека по размрзнувањето, одмрзнувањето на тие цени наметнати, цената не отиде драстично до небо, напротив, конкуренцијата си го направи. Напротив, цената остана иста, дури за мал степен се намали, така да ете си покажа тоа дека тие ваши укажувања беа на место. Ние никогаш не ги покачуваме драстично цените, доколку нема потреба од такво нешто. Единствено драстично покачување на цената на јајцето беше кога репроматериалите, односно суровините, житериците отидоа дупло, па и 2,5 пати повисоко од предходно, и тогаш имаше некое зголемување на цената на јајцето, но не во ист размер колку што се покачија главните суровини. Планови за воднина, сега ви престои многу работа, планови еден куп, така е, да. Има ставки за подполнување, за решавање, попатно. Да, во моментов сме во некоја финална фаза на изградба на живинарската фарма, остана уште партерното уредување.
Во овој момент се инсталира и опремата за одгледување на еднодневните пилиња и ни престои доста напорна година. Се надеваме дека до крајот на годината, единствено може би почеток на 25-та година, ќе завршиме со комплетна инсталација на потребната опрема за одгледување на пилињата, на несилките, за производство на храна, пакинг центар. Тука може да помогне многу. Па да, ние аплициравме на ИПАРТ 3, мерка 1, за набавка на опремата за производство на јајца, каде што се надеваме дека во поскоро време ќе можеме и тој договор да го подпишеме, се со цел да не задоцниме со целата инвестиција. Блокот стручни совети посветен на заштитата која што е многу значајна во овој период од годината кога имаме врнежи, топли денови и променливо време. И тоа беше се што подготвивме за денешната емисија. Ви благодариме за вниманието со кое не следевте. Бидете со нас за 7 дена. До тогаш имате пријатно неделно попладне.